Целта на оваа средба е да ја вклучиме повеќе науката во секојдневната борба со аерозагадувањето. Не дека до сега е немала помошта, но сега сакаме да ја институционализираме. Една група на ентузијасти кои што различно работат со своји апликации на универзитетите, на различни факултети, да ги споиме на едно место. Согласно Законот за животна средина, тоа советодавно тело да го формираме, континуирано да работи. И се разбира оно што уште е поважно, сето оно што е до сега работено како резултати, како апликации, како податоци, да ги ставиме на едно место, за да можат да учиме едни од други, но сето тоа да го дадеме во служба на подобра имплементација во борбата со намалувањето на аерозагадувањето. Оно што ме радува денес е дека навистина има еден огромен напредок во науката, која што за жал малку ја користиме, и податоците кои што доаѓаат од науката. Тема, да кажам, денеска беше моделирањето и предвидувањето на аерозагадувањето со помош на различни техники и технологии. И верувам дека тоа ќе стане на наша реалност од следната зима и ќе можат граѓаните да знаат што ги очекува во следните 3 до 5 дена. Во една поинтензивна соработка помеѓу универзитетите, помеѓу факултетите, навистина очекувам не само решенија кои што ќе бидат применливи во Северна Македонија, туку ќе бидат и место и плодна почва за аплицирање на многу меѓународни проекти, научни, за да можеме со повеќе ресурси да се справуваме борбата со аерозагадувањето. Покрај тоа разговаравме со Бајле и со ректорот и со професорите од Универзитетот Гоце Делчев во Штип, како нивната мрежа да исто да институционализираме и да ја направиме комплементарна како податоци на мрежата државната која што постои во Министерството за животна средина и просторно планирање. Добро, ова е, како да кажем, една иницијална средба во која со колегите од другите факултети кои што работат на оваа проблематика, на иницијатива на заменик министерот, да се собереме заедно, да ги размениме искуствата, значи што сме сработиле, како го работиме тоа, како може заедно да добиеме подобри податоци, како може заедно да аплицираме пред фондовите за истражување и да од целото тоа бенефит имаат и јавноста пред се преку поефикасни и подобри информации, понавремени и поточни и да го подобриме на некој начин управувањето со квалитетот на воздух. Постојат ли еве такви фондови кај што може да аплицирате? Да, значи ова е прв состанок, постојат такви фондови кај што може да аплицираме многу, значи европски фондови, има и национални одредени програми кои што може да се искористат. Верувам дека сите заедно ќе успееме да обезбедиме подобри информации за подобар воздух.